С нас вече е и наставника на отбора победител, този на Спартак Варна, Гьоко Хаджиевски. Господин Хаджиевски, първи успех далеч от морската ни столица от 13 мача насам. Тъкмо навреме ли идва тази победа за вас, макар и леко късно, но пък все пак надеждата е жива? Така е, како казавте, надеждата е жива. Ние имаме одбор, ние игравме многу мачеви добро во првенството и сега кога сумираме резултатите на крајот, леко може да се види дека можда седум, осум и повеќе точки загубивме во последната секунда, добиени мачеви. И мачеви со добри противници. Мачот, да речеме, со Локомотив Софија до последната минута беше 2 на 1 за нас. И 3-1 можевме да биеме, но две точки загубивме. Со Берое две точки загубивме. Во последните минути. Со, овој, Добруџа од корнер во 95-та, 6-та минута две точки загубивме. Значи, сега кога гледаме дека ние тие мачеви добро ги изигравме, но на крајот, как да немаме шаслие или не знам какво, но како и да е, треба да се бориме и да веруваме во нас и во правдата дека ние заслужаваме да останеме во лигата, по играта, по сичко кој направивме. Се надевам до последната секунда дека ќе има надеж за нас. Головата разлика може да бъде ключов показател. Днес играхте повече от едно полувреме с човек повече. Можеше ли пък евентуално да се възползвате от това, да натиснете и да отбележите още попадения през второто полувреме? Овие мачеви се тешки, да знаете. Не се леки. Независно од тоа што играме со играч повеќе, малку невнимание може скапо да те кошта. Тоа многу пати го почувствувавме ние во, како казав, во многу мачеви. Затоа и повеќе нас ни беше битно да победиме, да држиме контрола на мачот. Добро што рано да вкаравме првиот гол, вториот дојде сашто така достаточно, овај, рано. И имавме положение, видовте дека вратарот спаси три-четири 100-процентни положенија. Значи, ние стараевме се да вкараме повеќе голови, просто, ето, не се получи, но нормално доволен сум од победата. Од исходот на другите мачеви можда не сум доволен, но тоа е. Ќе чекаме, ќе се готвиме за Локомотив Софија, за последниот мач, да дадеме сичко кој остана во нас до крај, да биеме и тој мач, па какво ќе стане, тоа е. Благодаря. Ништо, ви благодарам јас.